На ден пред почетокот на рокот за собирање потписи за председателски кандидати и пратеници, најголемите политички партии ги соопштија своите председателски кандидати, кои треба да добијат подршка на партиските конвенции на почетокот на март. Актуелниот председател Стево Пендаровски доби подршка од највисокото раководство на владеачката СДСМ за втор мандат, додека единствената кандидатка пријавена на јавниот оглас на ВМРО-ДПМН е професорката и пратеничка Гордана Силјановска-Давкова. Пендаровски и Силјановска-Давкова беа против кандидати на минатите председателски избори во 2019-та, кога во вториот круг победи актуелниот шеф на државата. Од СДСМ вчера кажаа дека на состанок на раководството е одлучено Стево Пендаровски да биде подржан за кандидат за председател на државата. Оваа одлука денови веќе се најде пред членовите на извршниот и централен одбор на партијата. Од ВМРО-ДПМН пак соопштија дека професорката и пратеничка Гордана Силјановска-Давкова се пријавила на јавниот оглас на партијата за председател на државата. За незината кандидатура ќе се одлучува од страна на делегати на конвенција за избор на кандидат за председател, која ќе се одржи на 2 март годинава. За кандидатот на ДУИ во јавноста се уште се типува, иако медиумите јавуваа дека кандидат за председател на партијата би можело да биде актуелниот шеф на дипломатијата Бујар Османи. Од ДУИ најавија дека денеска Али Ахмети ќе соопшти важна вест. Централниот одбор на ГРОМ синоќа подршка му даде на председателот на партијата Стефчо Јакимовски. Предходно Европскиот сојуз за промени соопшти дека нивен кандидат ќе биде Арбен Таравари, председател на едното крило на Алијанса за албанците. Професорката Билјана Ванковска е кандидат за председател на Левица, а потписи ќе собира и Вело Марковски, кој пред повеќе месеци најави кандидатура. Кандидатура за председател се очекува денеска да објави партијата Знам на кумановскиот градоначалник Максим Димитриевски. Рокот за собирање потписи за кандидати за председател и кандидати за пратеници започнува утре 23 февруари и ќе трае до 8 март согласно роковниците на Државната изборна комисија. Кога подносителна листа на кандидат за председател е група избирачи, потребно е да се соберат најмалку 10.000 подписи за запишаните избирачи во избирачкиот список, додека кога подносителна листа за кандидат за председател се пратеници, потребно е да се соберат најмалку 30 подписи од пратениците.